Сега отвораме во првото Петрово послание. Додека го најдеме текстот, да кажам дека кога е вистината во прашање, никому не му се извинувам. Ако некој се почувствува непријатно и затоа е излегол, не им се извинувам, бидејќи во прашање е вистината. Бидејќи во прашање не е ситница, туку е нешто крупно, големо, што го тангира Божиот закон. Прво Петрово послание, 3 глава, 18 стих. Што напиша апостол Петар? Да се подсетиме. Јас би сакал сите што имате различни преводи, да го внимавате на текстот, и ако забележите разлика во однос на оно што ја ќе го прочитам, слободно реагирајте ако има некоја битна разлика. Прво послание на апостол Петар, 3 глава, ќе почнеме да читаме од 18 стих. Бидејќи и Христос, за да не доведе кај Бога, еднаш пострада за гревовите наши, праведник за неправедните. Вистина, умре по тело, но оживеа со духот. Во него, што значи тоа, во кого? Умре по тело, вистина, но оживеа со духот. На што се однесува ова оживеа? Во него, значи во духот, така? Откако слезе, им проповеда и на духовите кои беа в затвор, тоа е точниот превод, в оригиналот се вели затвор. Кои некогаш не се покорија кога Божите долготрпеливост ги очекуваше во времето на Ное, при правењето на ковчегот, во кој малкумина, односно 8 души, се спасија од водата. Тоа е, значи, контроверзниот текст е во 19 и 20 стих. Традиционално, мнозина велат дека Христос, додека бил мртов, помеѓу смртта и воскресението, отишол долу во адот, во подземјето, за да им проповеда на тамошните мртовци во свесна состојба, сите. И оние кои што тогаш се покајале, кога дури Христос им проповедал во адот, биле спасени, другите не и така натаму. Ова толкување не држи вода. Има повеќе причини зошто не држи вода, но оно најбитното е, ако се вратиме во 18 стих, Христос пострада за гревовите наши, праведник за неправедните, вистина умре по тело, вели тука, но оживе со духот. Е сега, што значи ова? Ако оживе, треба да биде спротивно на умре. Така или не е така? Ако Христос умрел по тело, значи се мисли на телесната смрт, се мисли буквално умре,
тогаш оживеа, значи што? Воскресне, воскресението. Да. Бидеќи оживеа, во однос на, е контраст с противното, во однос на умре. Но зашто вели со духот? Значи, Христос оживеа со духот, тоа е една многу славна тема, која што Елена Вајт ја исто така ја споменува во Копнежот на вековите. Антитринитарците не се согласуваат со неа. И тоа бурно не се согласуваат со неа. Но Елена Вајт ја потврдува христијанската вистина уште од апостолски времења, дека кога Христос воскреснал од мртвите, тој воскреснал со својата божествена сила. Значи, Христос сам воскреснал, станал од мртвите. Со духот, по заповед на Отецот, да не навлегувам сега таму, бидеќи се мнозина се бунеја тука, е како кога на некои места пишува дека Отецот го воскреснал и така натаму. Отецот го воскреснал како што Отецот и создавал. Отецот само наредувал при создавањето, заповедал, а кој го вршел? Христос. Христос е тој што го вршел, ја вршел заповета и ги создавал битијата на почетокот при создавањето. Значи, оживеа со духот се однесува на Христовото воскресение. Исто така, а не дека Христос пред воскресението како дух сам бил во свесна состојба, бил или не бил заради божествената природа, може и да бил, значи како исклучок по однос на, на другите луѓе, не е тоа битното. Битното е дека овде се зборува за воскресението. Оживеа е спротивно на неговата телесна смрт, на телесното умирање. И тоа е славната надеж. Воскресението на мртвите. Исто така чудно е зошто Христос би им проповедал на некои непокаяни грешници, и тоа само на една класа непокаяни грешници. Оние што загинале во потопот. И зошто ним би им давал шанса за спасение. Но, ајде, ова е контроверзно, но и, е и небитно, затоа што докажавме дека Христос, откако воскреснал, слегол и им проповедал на духовите кои беа в затвор. Кога го споменавме алтернативното толкување на овие стихови, и јас, а предходно и брат Виктор, кој што тогаш не посети од Норвешка, сега сакам малку да го појаснам тоа толкување, бидејќи и традиционалното адвентичко толкување на овој текст исто така не држи вода. Не држи вода затоа што заради ова зборче некогаш, се споменува и во лекцијата за од ноември за овој стих. Значи, кога 20 стих вели кој некогаш, не, значи, Христос слегол да им проповеда на некои духови во затвор, кој некогаш, значи проповедањето е во некое друго време во однос на тоа некогаш. Сега не можеш да речеш дека Христос проповедањето било тогаш, некогаш, кога пред потопот. Кога Христос им проповедал преку Ное. Не можеш да речеш бидејќи некогаш, значи Христос им проповедал откако воскреснал, слегол со духот, им проповедал на некои духови во темница, кој некогаш беа непокорни, значи тоа некогаш е друго време, кога беа непокорни, а неговото проповедање ним е друго време по неговото воскресение. И кое е сега третото алтернативно толкување? И за овие две. Ова толкување за мене најмногу држи вода, а слободно ќе примам и секаква критика и забелешка.
ako postoji nekoja slabost ili nedosljednost dvo njega. Ono što najmnogo buni je glagol od propoveda. I to gaš kažav v komentarot. Ne sekajem koji je imaš biblijska da povuka togaš. Da li Zorica pak je imaš? Zorica mislim imaš pak, da. Glagol od propoveda potočno za ovoj stih treba da se prevede so objavi ili proglasi ili koga nešto objavuvaš ili proglasuvaš. Proglas. Znači, меѓутоа, вака како што е проповеда, е збонувачки бидејќи веднаш асоцира, на луѓето им асоцира проповеда дека на некого му сведочиш за спасение, значи му проповедаш евангелие. И тука се состои целата забуна. Христос им проповеда, слегол и им проповедал на демоните, им ја објавува неговата победа. Неговото воскресение, со која цел? За да онака им се испофали, им се исцерека? Не, со една многу конкретна цел. Зошто? Зошто го направил тоа? Зошто не пред, откако воскреснал во мртвите, од мртвите? Значи, по воскресението, слегува и во подземјето на демоните, кои беа в затвор, бидејќи постои една класа демони, за која што зборува и Петарина на друго место, и апостол Јуда, да им ја објави својата победа. Дека повеќе ништо не му можат, не толку за себе самиот, дека повеќе не можат ни да го искушуваат, дека се веќе поразени, но не заради таа цел, туку за една конкретна друга цел, зашто зборува посланието до Ефесијаните. Посланието до Ефесијаните, четвртата глава. Ке почнеме да читаме од четвртиот стих, бидејќи тука се формира една убава целина. Послание до Ефесијаните, четвртата глава, од четвртиот стих па надолу. Вето ова е една многу убава тема, за која што јас уште изминатава деценија, например, на разни Facebook дебати, забележав дека и цели проповедници не ја разбираат оваа тема. Не зашто воопшто зборува тука апостол Павле. Да почнемо четвртиот стих. Едно тело сте, се обраќа на црквата, едно тело сте и еден дух, како што сте и повикани кон една надеж на вашето звање. Еден е Господ, една вера и едно крштение. Еден е Бог и Отец на сите, кој е над се и преку сите и во сите нас. А на секого од нас благодата му е дадена според мерката на дарот Христов. Затоа е и речено, и сега цитира еден текст од 68-миот псалм. Затоа е и речено, издигајки се на височина, плени плен и им даде дарови на луѓето. Каде го пишува ова? 68-миот псалм. Би сакал за момент да отвориме таму и да видиме што таму запишал псалмистот. 68-миот псалм. Што било изворно запишано во Стариот Завет, а што во Ефесијаните само се цитира.
18 стих, да. Еве, ја би сакал да го прочитам и 17-тиот. Божите коли се безброј. Илјада илјади. Кога пророкот Елисеј рекол, го замолил Господа да му ги отвори духовните очи на својот слуга Гиези, за да ја види целата небесна војска. После зборовите, оние што се со нас се повеќе од нашите непријатели, побројни. Божите коли се безбројна илјада илјади, Господ на Синај доаѓа во светилиштето. И сега 18-тиот. Ти се возвиси високо, плен и плен, овој текст го погреши тука, прими дарови од луѓето, не, Павле што рече, дарови за луѓето. Како вели вашиот превод? Во Ефесијаните како вели вашиот превод? Ајде да се вратам. Издигајки се на височина плен и плен и им даде дарови на луѓето. А како вели во Псалмот? Вашиот превод како вели во Псалмот? Меѓу луѓето? Да, овој вели од луѓето, дека Христос од луѓето примил дарови. Некој трет превод имаме? За луѓето, да. Тоа е, сега немам представа за еврејскиот текст, но ќе видиме дали е таму дома со ретите грешка или и тој се согласува со септуагентата и вели за луѓето. Да се вратиме во Ефесијаните. Што значи ова како прво? Што значат овие зборови на псалмистот? Е, да ги прочитаме уште еднаш во верзијата како што апостол Павле ја цитира. Ефесијаните 4.8. Затоа е и речено, издигајки се на височина, плен и плен, им даде дарови на луѓето. Ефесијаните 4.8. Го читаш? Вики, го читаш? А, во ред, пред, да. На кого се однесуваат овие зборови? Кој е тој што се издигнал на височина? Исус. Воскресението. На денот на своето воскресение, Исус, што ја рече на Марија Магдалена? Зошто? Бидејќи се уште не сум отиден кај мојот Отец. И сега се чуди покојниот прота Лазар Милин се чуди, а зошто па подоцна истиот ден? Зошто тогаш го допирале? Зошто Христа тогаш го допирале? Зошто Христос следната недела му вели на Тома, еве, допри ги моите рани? Или вечерта, еве, фатете ме, допрете ме, јас не сум дух. Еве, имам духот, нема тело и коски. Јас сум со тело, сум жив. Зошто тогаш го, дури самиот ги повикуваат да го допираат, а на Марија Магдалена и вели утрото, првата која што го видела воскреснат, нели? Не ме допирај. Е, така. Само Елена Вајт го кажува тоа. Христос истиот ден се вознел во небесата, во небесниот Ерусалим. Таму бил дочекан со славословие, за кој што зборува пророчки 24-тиот псалм. Кога псалмистот им се обраќа на високите порти да го прослават воскреснатиот. Христос се издигнал на височина. Таа височина не е
ниту орбита околу Земјата, ниту прва, ниту втора, ниту не знам која, ниту месечева орбита. Тоа е нешто многу далеку за човечки поими. Таму ниту Илон Маск не може да стигне. А дали ќе стигне до Марс и до месечината, и тоа останува голем знак прашање. Христос се издигна на височина. Зошто? Зошто Христос имал потреба да отиде горе во небесниот Ерусалим? Истиот ден откако воскреснал и потоа да се врати на земјата. Значи, зошто морал да отиде тогаш? Што е тука битно? Што тука се случило? Точно. Прво Христос, значи, давајќи го тој одговор на Марија Магдалена, не ме допира, значи, сака да им каже, пазите, е воскреснат жив. И вели, чекај, прерано е за радување. Чекај, прерано е да се радува. Да. Замислите да видите воскреснат или воскресната душа, која радост, а таа да ви рече, чекај, прерано е да се радуваме. Момент малку. Христос сакал Отецот да ја потврди неговата жртва и неговата мисија. Но тоа не е единствената причина. И дури Елена Вајт вели на едно место да со својата крв го попрска поклопецот на милоста таму во небесното светилиште. И да покаже дека помирувањето е остварено. Но, тоа не е единствената причина зошто Христос се издигнал на височина. Следните зборови што ги читаме е плени плен. Што значат овие зборови? Што е тоа плен? Што е тоа плен? Плен. Плен е нешто што ќе го добиеш, не нешто што ќе го заработиш, не нешто што ќе го добиеш на поклон, туку нешто што го освојуваш. Така? Плен е нешто што го добиваш во војна, затоа што си победил во војна. Таков случај имаме со патриархот Авраам. Авраам, од што му даде десеток? Еве, нека биде вовед за следната поука. Од пленот му даде десеток. Авраам ги победил месопотамските цареви, го ослободил и Лот и сите други што беа заробени од нив. И еден куп плен, воен плен од поразените војски, од поразените цареви, и од сето тоа на Мелхиседек му даде десеток. Кога Христос пленил плен? И на што се однесува тоа? Христовото воскресение представува најславната победа во историјата на човештвото. Тогаш кога Христос воскреснал, освен од други причини, нешто друго се случило. Пленил плен. Каков плен? Значи, како прво, кого Христос победил? Во која војна учествувал? А, го победи смртта. Ја победи. Последниот непријател е смртта. Коринтијаните 15 глава. И сега, што значи, ако си ја победил смртта, на смртта да одземеш плен? Што значи тоа? Христос слегол да им ја објави својата победа. И да не бидат мои зборови. Еве, Павле, што е вели во 9 стих?
A što označuva izdiga? A što označuva, prашува Павле, а што означува издигајки се, ако не тоа дека тој претоа слезе во најдолните места на земјата, вели 9-тиот стих. Слегнатиот е истиот кој се издигна повисоко од сите небеса, за да исполни се, и потоа ги кажува духовните дарови, даровите за луѓето, и постави едни за апостоли, други за пророци, трети за евангелисти, четврти за пастори и учители, за усовршување на светиите во делото, на служењето, за изградување на Христовото тело. Тоа се даровите за луѓето. Но нас не интересира пленот. Кога Христос воскреснал од мртвите, тој ден слегол да ја објави својата победа врз демоните. А зошто? Зошто тоа било потребно? Се сеќавате што ни кажува Јуда за воскресението на Моисеј? Што се случило? Кога Господ, значи архангел Михаил, се препираше со кого? Со Сатаната. Зошто? Значи, кога Господ сакал да го воскресне Мојсеја, Мојсеј го гледаме уште во Евангелијата на гората на преображение, значи Мојсеј бил воскреснат пред Христа. Веќе бил воскреснат. Колку долго после неговата смрт, не ни е кажано, но Мојсеј веќе бил воскреснат, како што Илија и Енох веќе биле живи и однесени. За воскресението на Мојсеј ѓаволот протестирал. Не се согласувал. Сметал дека Мојсеј треба да биде мртов и понатаму, дека не треба да биде воскреснат. Дали имал право според законот ѓаволот? Дали ова негова овој негов приговор бил? Зошто? Зошто се противил на воскресението на Мојсеј? Затоа што Мојсеј сгреши, затоа што Мојсеј не го исполнил заветот, значи од Сина и навака, кој немаше да сгреши во ништо, ќе си живееше нон-стоп довека. Само Христос, откако се родил, значи и тоа е после Сина и под законот во Стариот Завет, го исполнил безгрешно целиот закон, и само Христос со право не морал да умре. Не морал да умре. Со право, според законот. Затоа што никогаш не сгрешил. Да. Мојсеј сгрешил. И според законот, што? Значи, дали има право Господ да го воскреснува? Видите како, сакам да размислувате како ѓаволот, зошто он спротестира. Значи, Мојсеј сгрешил и според законот треба да биде мртов. Зошто го воскреснуваш? Со кое право го воскреснуваш? Па тоа не е фер. Се разбира, ѓаволот тоа го прави затоа што ѓаволот не ја признава Божијата милост. Да, Захарија, Осија, милост сакам, а не жртва. Претежните нешта во законот. Да, Захарија беше случајот со првосвещеникот. Да. Е, сега Христос воскреснува. Кога воскреснува? И на сете демони им кажува, од сега немате право да се буните. Сега мојата смрт е платата што требаше да ја плати и Мојсеј и сите грешници од Адам до денес. Сега законски имам право да ги воскреснам сите кои што сакам да ги воскреснам, уште сега, и тие во иднина, на крајот од светот, но овие уште сега и да ги однесам горе во небесата. Дали тоа се случило? Да, тоа се случило и за тоа читаме во Матеј 27 глава, да, Елена Вајд вели големо мноштво
Da li možeme uopšte se zamislime? Ne možeme se zamislime brojka. Golemo mnoštvo. 27. glava veli, znači koga Hristos umre, go ispušti duhot, 50. od stih, 51. od i najednaž se razcepi zavesata na hramot na dve, od gore do dolu, i zemljata se zatrase i karpi padna, i 52. od i grobovi se otvorija, ušte petokot, znači koga Hristos umre, i mnogo tela на упокоените свети воскресна, но ова веќе се случува во неделата, па кога излегува од гробовите по воскреснувањето негово, е тоа се каже овој податок, влегува во светиот град и им се јавија на мнозина. И сега што стана? Остана да живеат на земјата? Воскреснати ли? Не. Читаме 24-те старешини во Откровението. Што зборуваат за себе си? Тие се некои од тоа големо мноштво, од тие старозаветни свети, кои што Господ ги воскресна. Што зборуваат 24-те старешини пред небесниот престол? Откровение 4 глава се споменува 10-тиот стих. 24-те старешини паднаа пред седнатиот на престолот. Му се поклонуваа на живиот во сите векови и ги полагаа своите венци пред престолот, велејки: «Достоен си, Господи, да ја примиш славата, честа и силата, зашто ти си создал се и според Твојата волја постои се и е создадено». Тука му оддаваат слава само заради Божјото создавање. Но, 24 старешини се споменати и на друго место. Каде? Пета глава, 8 стих. Ајде да почнеме од 5-тиот стих. Значи, Јован многу плачал затоа што не се нашол никој да ја отвори запечатената книга. А еден од старешините ми рече: «Не плачи, ете лавот кој од јудиното колено, коренот Давидов, победи да ја отвори книгата и да ги скрши нејзините седум печати. Погледав и ете сред престолот и четирите животни и сред старешините стоеше јагнето». Значи Исус, како заклано, со седумте рога и седумте очи, кои се седумте духови Божии пратени по целиот свет, тој ја зеде книгата, тој дојде и ја зеде книгата на оној кој седеше на престолот. И кога ја зеде книгата, четирите животни и 24-те старешини падна пред јагнето, држејки секој од нив харфа и златни чаши полни со темјан, кои се молитвите на светиите. И пеја нова песна, велејки: «Достоен си да ја земеш книгата и да ги скршиш незините печати, зашто ти беше заклан и со својата крв не откупи за Бога од секое преколено јазик, народ и племе, и не направи пред нашиот Бог цареви и свештеници, и ке царуваме на земјата». Значи, старешините за себе тврдат дека се некои кои што биле откупени од оваа земја со Христовата крв и Господ ги направил цареви и свештеници. Воскреснатите на денот на Христовото воскресение, големото мноштво, заедно со Христа биле однесени во небесниот Јерусалим. И таму се до ден денес.
не стареат, не умираат, не се лечат, бидејќи таму, вакви проблеми, како тука на земјата, не постојат. Нека Господ благослови сите ние и сите наши драги и близки и сакани, некои од нив кои што ги загубивме привремено со телесната смрт, да се најдеме тој славен ден во Неговото царство, каде што веќе нема да има ниту умирање, ниту смрт, ниту болести, ниту било каква друга трагедија. Нека му е фала и слава вечно. Амин.